Благодарение на активностите кои во изминатиов период активно се реализираат на кеот на реката Отиња, неодамнешните обилни врнежи не предизвикаа големи штети. Со оглед на тоа што временските услови веќе дозволуваат, поактивно се работи на продолжувањето на уредувањето на делот од зградата на полициската станица до трговскиот центар. Очекуваме до 1 мај, точно на место зад мене, да се постави пешачкиот мост и некаде до средината на, па да речеме, јуни, крајот на јуни месец, по проектите треба веќе третата фаза да ја завршиме и ќе ни остане онаа последната фаза, каде што веќе и реката ќе биде комплетно уредена. Четвртата фаза значи поврзување на пешачките патеки покрај Отиња со оние покрај реката Брегалница. Четвртата фаза останува мостот кај градската црква, тој дел веќе еден дел ни е направен и до течението на довливот на река Брегалница. Односно поврзувањето на патеката со патеката покрај Брегалница. Секоја фаза е засебна. Овде таа вклучува, освен изградба на минор и мајор корито, вклучува правење на пешачки патеки, уредување на хортикултурно. Од пешачкиот мост кај полициската станица кон јавното претпријатие Исар, во координација со градоначалникот примариус магистер Илчо Захариев и вработените во општината, ќе работат екипите на ова јавно претпријатие. Веќе од понеделник започнуваме од мостот, веќе се поставени темелите на првиот дел на ѕидот, па се до јавното претпријатие Исар, ќе ја средиме минор коритото на река Отиња со камен, подот и страните. Исто така и хортикултурно ќе го средиме лево и десно од самото речно корито. Според проценките на Бојаџиев, до август комплетно ќе биде уредено коритото на река Отиња.